Според програмата на јавното предпријатие за државни патишта на Република Македонија и програмата на општина Зрновци за локални и регионални патишта, како што беше предвидено, започна изградбата на делницата Видовиште-Теренци од регионалниот пат Виница-Зрновци-Карминци-Штип. Патот е со должина од 4 километри и ширина од 4 метри. Финансиската конструкција за овој пат е околу 20 милиони денари, од кој што обврска на општината да обезбеди тампон и исто така да изврши проширување на мостот на каналот на левиот магистрален канал. Изградбата на овој пат ќе значи многу за жителите и за развој на селата што гравитираат на овој потек. Значително ќе се зголеми комуникацијата на луѓе и размена на стоката. Преку овој пат побргу ќе се излегува на магистралниот Кочани-Штип. Се очекува патот за 2 месеци целосно да биде изграден. Инаку паралелно се работи на поплочување на црквите во Мородвис и Видовиште. Наскоро ќе бидат поставени иконостасите и фреско живописот и во текот на летниот период истите ќе бидат осветени. Пред известно време извршивме осветување на камбаните, значи тоа беше на ден Благовец. Црквите, камбаните беа донесени во парохијската црква во село Зрновци, осветени од страна на парохијскиот свештеник и истите за неколку дена ќе бидат поставени на самите цркви. Во завршна фаза е изградбата на фекалната канализација на село Видовиште и за десетина дена се очекува комплетно да биде завршена. Паралелно се работи и на изградба на плоштадот во село Зрновци.